До 15 март граѓаните имаат обврска да поднесат годишна даночна пријава, потсетуваат од Управата за јавни приходи. Ова важи за сите граѓани кои оствариле дополнителен приход, освен плата, пензија или пари од земјоделска дејност. Значи, годишната даночна пријава е збир на сите приходи што едно физичко лице ги остварува во текот на една календарска година. Физичкото лице кое остварило приход од закупнини, дивиденди, игри на среќа, наградни игри со износ поголем од 5000 денари, од капитални добивки, индустриска сопственост, имаат обврска да поднесат ваква годишна даночна пријава. Обврска за поднесување на пријава имаат и граѓаните кои имаат земено регрес или имаат заработено пари од издавање на стамбен или деловен простор. Но и лицата физички кои остваруваат приход на специјалните интернет страни, значи остваруваат приход преку интернет, ја имаат исто оваа обврска тој приход да го пријават во годишната даночна пријава. Годишната даночна пријава граѓаните може да ја поднесат во просториите на дирекцијата, но и по електронски пат. Плаќањето на персоналниот данок пак може да го сторат доколку имаат некои картички преку банките, значи онлайн, преку интернет можат да го платат својот данок и да ја исполнат својата законска обврска. Досега во дирекцијата во Штип годишна даночна пријава имаат поднесено 626 граѓани. Сите останати, време да ја исполнат обврската, имаат уште шест недели.